Сакате ли да пробаме по еден друг пат, од другата страна од мостот? Се спуштиме, што е добро, искрено. Сега го проверив цел пат, се искачувам нагоре. Не пробав да се спуштам. Чекав со вас. Дали сакате да го пробаме тој дел? Кажете ми, ќе ве слушнам. А не доле, пошто гледате има два пата, еве раскрсницата тука. Да ви снимам еден кадар. Додека не можев да се симнам од точка. Гле, ама добро е. Сега чекај да го исправам точекот, да го исправам. Така. Опа. Идеме тука. Нема сумнја. Вртење тука. Сега седнуваме на точек. И идеме некако. Мораме, мораме, мораме. Искрено. Тука пак имаме некој заоблување. Зашто не помораме пат надолу? Тука некоја трева ми влегла. Идеме сега пак не. Дека морам да го исправам, крипи, а многу е крипи. Ова е многу е удовица. Видите. Ја треба да тој таму па да стигнем. Ајде да пробам или вака да е. А, така. Морам да употребам кочницата, ми шкрипи ко Радојко. Тука пак имаме некој заобување, тука е чиво. Тука не треба више кочење. Тука малку сврти доле да го свртам мојот мотор, што не иде за нигде. Што многу има вако биси, биси. И не се каче. Следен пат. Гледате. Гледате. А сега диско да го пробам. Е, се плашам. Се плашам, не знам, стварно се плашам. А не е лош, млак е, али не знам што да кажам цело време, ама е слабо употребувам, затоа ни кочи, кочи, тука кочи само. Добро. А наоѓа малку кочницата треба. Гледа па горе, ама имаме баш многу да бидеме опуштени. Да пробаме, али не ми се верува дека ќе успееме, зашто многу е крипи, буквално. Нема шанс, нема шанс да успеам со чил да се пуштам, брани, не знам, ќе пробаме. Не се плашам, не знам зашто, мислам глава ќе искршам, не знам, се, ја само лошо. Не мислам дека, не знам дали идем да пробам уште еднаш. А кажете ми, па, ај пробуваме уште еднаш. И нема више, си идеме еден друг пат. Пробен, тој ми беше пробен, што не ми беше и страшен. Што, о, втор пат без никој да знае. Добро, знаат мама, тато, тоа дека ја ќе им покажам на снимка. Али спуштав се од еден другари, за малце ќе се утепа тој другарот и сега мене малку ме фаќа страв, али тоа само не беше, не ми беше другар, али као пробуваше и он, ја го гледав и падна на крај. Ама баш беше мала удомницата и затоа сега ми е страх, ама ќе ви ја покажам. Што е толку мала, ама не знам дали он можел уопште за тоа, али Ете. Сега ќе му ѕвонам на еден друг другар да дое. Така. Лале. Сега ќе пробаме да се спуштиме пак. А тука заборавив дека за облување, не искачење одма. Уф. Што да ви кажам? Дали вие би се спуштиле? Пишете ми у коментар. И дали би сакале поред овој автопат тука, спуштав доле тој автопат и многу е страшно. А не знам што да ви кажам. Пишете ми у коментари, сакате да дојдам јас со вас. И така, сега да видите другиот дел, што не е толку страшен. Сега ќе идеме на третиот дел, што е пробен дел. Али, ајде да пробаме. Тука е страшно малце. Морам да признам дека не е прв пат. Али, што да правам? Иде малку вака. Оп, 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 почи, Мишко. Возим белу лимузину. Не знам дали да се спуштаме, гледај како иде патов. Треба тука на таа улицата да завршиме. Ќе ми ѕвони некој, извинете.